Денеска се одржи 25-тата седница на Советот на општина Струмица. Видовте, значи, тие што гледаат, дека советниците на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Социјалистичка партија напуштаа седницата. Јас го почитувам, тоа е нивно легитимно право и морам да го почитувам. Седницата продолжи, бидејќи беа присутни повеќе од половината од вкупниот број на советниците, кои што може полноправно да одлучува и кои што може да донесува одлуки, како што беа денеска, пред се мислам на завршна сметка на буџетот на општина Струмица за 2014 година. На дневен ред беа и завршните сметки на јавното претпријатие Струмицагас Струмица и на јавното претпријатие Паркиралиште Струмица, кои што дадоа кратко образложение за тековното работење на тие претпријатија. Ќе се задржам само кратко на извештајот на завршна сметка на буџетот на општина Струмица за 2014 година, кој што реков и на претходната седница, дека тој е остварен со 85%, што е добар процент, на разлика од минатата година, кој што, од 2013 година, кој што беше остварен во висина од 75%, односно има зголемување на буџетот на општина Струмица од 10%. Парите кои што беа собрани од граѓаните им беа вратени повторно назад со реализација на патишта, реализација на улици, на тротоари, на нови канделабри, на нови тампонирање на патишта, пробивање на нови улици, пробивање на патишта и тампонирање, како што реков. И не беа, сакам да кажам дека беа капитални проекти кои што беа завршени, а кои што беа неопходни, бидејќи се работи за поголеми капитални инвестиции, пред се мислам на пробивањето на улица во Касарната, во 36 и 37 урбанистички блок, и на пробивањето на улици и патишта на, да кажеме, елитната населба, така наречена, кај што беа пробиени улиците, односно е задолжена општина Струмица, бидејќи веќе таму има продадено повеќе парцели, како од општина Струмица на лицитација, така и од државата. Има четири парцели продадени и државата на лицитација, преку Министерство за финансии. Тоа е на кратко што се однесува до денешната седница од дневниот ред. Јас сѐ уште уште еднаш ќе изразам жалење што советничката група ја напушти седницата и не присуствуваше, бидејќи на дневен ред беше една осетлива точка, како што е буџетот, завршна сметка на буџетот на општина Струмица, кај што требаше да земат учество и да дадат свој допринос во расправата за буџетот на општина Струмица. Дали е оправдан, дали е неоправдан, секако тоа е нивно легитимно право да присуствуваат или не, но луѓето ќе останат без нивните мислења.